Гарантиран 0% невработеност кај младите велешани, најмалку една странска инвестиција во градот, но и нови инфраструктурни и сообраќајни решенија, град без отпад со поставување пластикомати, рече вечерва пред велешани кандидатот за градоначалник на Велес од СДСМ Ненад Коцич. Тој најави враќање на фестивалот на велешката Пита Пастармајлија и поддршка на навивачката група Гемиджи. Ја подготвивме најдобрата програма за нашиот град. Програма која гарантира развој, нови инвестиции, нови работни места, како за младите, така и за невработените. Програма која гарантира нов импулс во развојот на нашиот Велес. Лидерот на СДСМ Зоран Заев рече дека Македонија во една рака има успешен попис, а во друга членство во НАТО, и нагласи дека државата е на вистински пат од кој нема враќање. Тој најави дека во моментов се разговара со, како што рече, 30 джиновски странски компании да инвестираат во земјава. Ги повика велешани да му го дадат гласот на лекарот Ненад Коцич, кој бил докажан борец и за здравјето на граѓаните, но и за екологијата. На овие избори излегуваме со решенија за проблемите на локално ниво, што ќе бидат целосно исполнети, и вие знаете дека тоа ќе се случи. Бидејќи СДСМ и коалицијата докажаа дека работат на решенија, на конкретни решенија кои што се од животно значење за граѓаните. На промоцијата во Велес беше представена и листата за членови на Советот на Обштината, предводена од Маријан Шониколов. За управување на локалната самоуправа.